како што Ченто настрадал од нивните предци, сега му ја кројат судбината и на неговиот правнук Јане Ченто, кој борејки се за истиот идеал на својот прадедо, сега одслужува затворска казна, одредена од оваа предавничка власт. На крај да запрашам, зошто се одбележува 62 годишнина од смртта на Методи Андонов Ченто без присуство на членови од неговата потесна или поширока фамилија?